Ако се земе предвид дека веќе во септември во средните училишта доаѓаат децата на 21-виот век, а наставниците и нивните познавања од медиумите и медиумската писменост и јазиците на медиумите и сето она што тие го содржат е навистина далеку од она што треба да го има како ниво, тогаш последниот проект навистина дојде како вистинско освежување. На овој начин, мислам дека им се проширува и видикот и на нив, и желбата и креативноста се поттикнува кај учениците, а и начинот на изразување. Една голема максимална анимација на учениците во однос на тоа како да пристапуваат на медиумите, како да ги читаат, како да ги гледаат пораките кои што доаѓаат оттаму и на некој начин да го учат символичниот јазик или јазикот на медиумите кои што всушност понекогаш недиректно, посубтилно им ги испраќа пораките.